добродојдов те во вестите на канал 5. Наберат прашам дали се реални очекувањата дека до крајот на март би можело да се дојде до некакво решение со според Симето. Во една ваква ситуација многу е тешко да се предвидуваат работите. Разговорите или сега веќе преговорите влегуваат во една сериозна фаза, подигнати се на министерско ниво, вклучени се и премиерите на двете држави. Се подигаат премногу очекувањата на јавноста и во Македонија, но и во Грција. Во Грција се соочуваме со билдење на максималистички позиции на грчката страна, која што ги задоволува апетитите на екстремниот дел од грчката јавност. Тоа во дадената фаза може би ќе им представува некаква предност во разговорите со Македонија, со македонската страна, но ми се чини дека на подолг период ќе им се одрази лошо, затоа што и тие го подигаат непристојно прагот на очекувањата на грчката јавност. Ми се чини дека тие максималистички барања не ќе можат да ги осварат. Мудро во ваквата ситуација, она што е на наша страна потребно да се направи е ние да се држиме до страната на правдата. Оти мудроста секој пат оди во пар со правдата. Ако се приклониме или искомпромизираме со неправдата, тогаш блегуваме на страната на безумието. И од тука на овие основи ние треба да го градиме стандардот во разговорите и преговорите со Грција. И добро е што премиерот Заев се држеше само за географската одредница на името Македонија, односно на уставното име на Република Македонија. И добро е што премолчениот дел за идентитетот, за јазикот и за нели нацијата го остави на министерот за надворешни работи, кој што рече ако дојде да мораме да влеземе во разговори или преговори за идентитетски прашања, тогаш преговорите ќе пропаднат. И од тука сакале некеле се и цртаа веќе оние долен прак на достоинствено прифаќање на решението за нели со разговорите за околу уставното име Република Македонија со Грција, и ми се чини дека се дефинираше тој долен прак на тие еве црвени линии, ако официјално министерот не сака да каже дека станува збор за црвени линии, но отприлика тука некаде она што би можела достоинствено да го прифати македонската страна. Таму екстремистичкиот дел и понатаму се задоволува, еве и председателот даде една изјава со која што рече дека ќе мора да се извршат промени на правниот поредок на Република Македонија, значи да се дирне во уставот. Премиерот Заев кажа јасно дека ниту има двотретинско мнозинство, ниту има намера да го менува уставот во тој дел, и ми се чини дека очекувањата на Грција ќе пропаднат во тој дел. И председателот на Грција и понатаму упорно инсистира дека идентитетскиот дел мора да влезе во пакетот, дека нацијата и јазикот биле иредентизам и така натаму. Меѓутоа, меѓународната јавност процени дека правдата е на наша страна, стои не цели 140 држави, 137 поточно ја призна Македонија под уставното име, и многумина ќе се држат до тоа. Не е достоинствено решение она што го притиска Грција, и владата ниту на крај памет не смее да ја биде да прифаќа некои непреведени работи. Тоа беше, ми се чини, гаф на преговарачот Метју Нимиц. Во Обединените нации официјален е англискиот јазик и преводот мора да оди на англиски јазик. Како и да е, да ќе треба да иде на англиски јазик, ќе треба да видиме како ќе се одвиваат, имајќи предвид дека сега влегуваме во една фаза на навистина интензивни преговори, така да нас не останува да почекаме да видиме што ќе се случи во следната недела, најавена како клучна во однос на решавањето на спорот со Името.